Нашата заложба е да се реконструира постоечкиот Дом на културата, да се изгради во склоп на Домот на културата сала за нов театар. Впрочем, ние направивме во 2018 година и идејно решение, што и не беше дел од општината, ама ние за да ја забрзаме работата, како, овој, како приоритет го дадовме тој идеен проект за Министерството за култура, ако му помогни, за да може врз основа на него да се прави, овој, основен проект за новиот театар што ќе се гради во склоп на Домот на културата Марко Цепенков. За да се направи тоа, требаше да се промени деталниот урбанистички план на овој потек, каде што е Домот на културата во центарот на градот. Правиме напори и не можам да ви кажам колку засилено работиме со Министерството за транспорт и врски и со урбанизмот од општина Прилеп, за да се промени деталниот урбанистички план. На повидок е крајот за донесување на промена на деталниот урбанистички план на овој потек 3.13, како така се води. Очекуваме дека во месец февруари ќе заврши дефинитивно промената на деталниот урбанистички план, кој што ќе донесеме на седницата во февруари или март на општина Прилеп, за да можеме да бараме средства од Министерството за култура за да се прави новиот театар. Ова е вистината. Првични средства за потоа повлечени за првата фаза? Има шпекулација, стигнале па ги повлекле наводно. Не, вака, значи биле предвидени, мислам дека 5 милиони денари од Министерството за култура за правење на основен проект во Министерството за култура за новиот театар. Ама пошто за 2019 година не е донесен деталниот урбанистички план и затоа се повлечени тие средства, за друго не може да прават детален, овој основен проект, пошто без детален урбанистички план. Значи, тоа е суштината. Па, заради проблеми што ги имаат и консултации Министерството за транспорт и врски и општина Прилеп. Знаете, секогаш има некои дополнителни барања, дали од Министерство за култура или од музеј Прилеп или од кај нас, од животна средина и од секаде. Ние инсистираме по секоја цена час поскоро да се донеси. Ево, во контакт сме со министерот за транспорт и врски од Прилеп, господинот Цигарески, постојано сме во контакт и час поскоро сакаме да се донеси тој детален урбанистички план на овој потек.